Врнежите од дожд ги намамија во планините граѓаните собирачи на печурки, бидејќи влагата во почвата овозможи да се појават врганот, лисичарата и други видови за кои се заинтересирани откупувачите. Меѓутоа, шпицот на сезоната за собирање се очекува допрва, што е поврзано со најавата на нови дождови и уште поголема влажност во шумските предели. Најупорните собирачи велат дека по соговието може веќе да се најде по некоја печурка, меѓутоа сѐ уште е рано за вистинска акција. За разлика од Кочанскиот регион, во Беровско-Делчевскиот, собирањето на врганот и лисичарата во полн ек, а искусни собирачи остваруваат количини и до десетина килограми. Ако се знае дека во тие региони откупната цена во зависност од класата се движи од 100 до 150 денари, тогаш лесно пресметливо е дека дневницата изнесува помеѓу 1000 и 1500 денари. Тоа што посебно ги охрабрува печуркарите е појавата на необично големите примероци, чија тежина надминува 2 килограми, бидејќи доколку се најдат неколку такви, тогаш собирањето станува моќ неисплатливо. Дека собирањето печурки може да биде доходовно и да го збогати домашниот буџет, зборува примерот со искусниот собирач Василко, кој потекнува од брдата на Соговските планини. Тој, како обичен познавач на планината, во сезоната заработува од 150 до 180 илјади денари само од печурки. Не ги продава како сурови поради пониската цена, туку ги суши и тоа му носи поголем профит.